Kristina, dobro da na Žeško stolića. Kako si? Pa, sjekoga što se čustvujem, Žiškovo, tvoja ta emisija. Ki vidim ja sad kao kje projedeš, te nemaše. Edva i te najedov mi da te dogovorim. Ne uvaše mnogo projekti. Nastapi, se zaljubite, snema od javnosta. Kaj iščezno? Pa, iskreno, nekako je da mi prijaše da malo sam na strana i od 15 godine sam se pa pojavnio od svet. I ta mala pauza nekako, mala se, ne baš mala godina gdje nego prašanje. Nekako baš onaka mi dojde dobro kako da se soberam i nekoj novi ideji. Ne deka baš onaka spijev. Повеќе во Србија бев во контакт со уметниците од таму, така да почна веќе некои проекти кои што се на половина. Сметаш ли дека изгуби публицитет со тоа што те немаше долго време во јавност? Во меѓувреме се појавиа многу нови изведувачи на нашава сцена. Јас и кога почнав, тогашниот мој менеджер дојде и ми кажа дека до тогаш никој немаше пеено турбо фолк и дека сите беа поп пејачки, дека сега веќе ќе почнат да го пеат мојот репертоар, кога почувавме ние, нели, на времето со Боно. Јас реков окей, добро, ми рече не се плашиш, не реков, затоа што тоа што јас го правам и едноставно мислам дека во тоа сум единствена и не ми значи ништо, дури се радувам кога има и нови. И се радувам што е таа малку и се поопуштија после мене и научија може би дека сепак на сцената треба да изгледаш сценски. Ти важеше прва која што се соблакаше, попровокативно изгледаше, тогаш ни налета на многу негативни коментари. Како гледаш сега на тоа? Сега секој вторе гол на Бина, кој ќе се каже? Па, го гледам тоа буквално како на професорка која што ги научи како треба. Пред скоро година и пол извади песни со Гастос и бевте многу блиски на тоа видео и на тој спот. Како ве сега твојот однос со него? Моментално никако затоа што е во реалити затворена, но Гастос е една прекрасна личност, еден многу добар човек, човек што секогаш ќе ти излезе во пресред за било што. И нашиот однос е тотално пријателски, никога што постоело ништо повеќе тоа. Дали очекуваше дека песната ќе помине подобро? Песната помина баш онака како што јас очекував, а тоа не е да има милионски прегледи, бидејќи тоа можеш и да го платиш денес и да го спонзорираш. Јас песната ја поставив на IDJ и оставив да си тече природно, но ета бе повикана во Амиджи шоу, каде што македонски некои артисти имат платено да учествуваат во таа емисија. Јас бе повикана како еден артист кој што им привлекол внимание и мене ми е исклучително драго поради тоа. DJ Боно ни беше гостен пред некоја емисија. И он изјави дека не сте во контакт, дека го имаш блокирано, дека не комуницирате. И изјави дека доколку сте продолжили да соработувате заедно, дека ќе се стигнале многу далеку. Како е твојот коментар на сето ово? Па да, ние бевме спојка која што се разбираше буквално со поглед. Имаме милион анекдоти кои што, например, не знам, сум болна и ми се случува на настав да ми се случи или нешто и јас само го погледнувам со очи, он излегува и дори го земам микрофонот и пее женска песна. Значи, на вистина бевме еднака еден добар тандем, но ето, патиштата во тој момент требале да се стално разделат, што не значи дека нема да се спојат повторно. Јас, може би го имам блокирано во тој момент и јас сум таква личност, реагирам во моментот, но поминува брзо, така да немам проблем. Еве, може би ќе го одблокирам после емисијата. Он ни изјави дека сте били исти карактери, дека тоа било проблем, дека тука сте имале судирни интереси. Па да, он е рак и јас сум исто рак и тоа се два емотивни знаци кои што едноставно доаѓавме често до конфликт, но мислам дека и дома со родителите и со дечко и со девојка секогаш доаѓа до некои расправи. Не мислам дека тоа е причината за да се разделиме, но мислам дека требаше тоа да се случи. Дали повторно ќе се споиме, ќе да покаже време. Откако заврши со него да соработуваш, немаш толку често настапи. Дали ти ги одбиваш или може би мислиш дека како пакет повеќе ве бара да настапувате заедно? Па не, јас после тоа сакав да направам бенд.
И сакав да се спремам во позадина и да правам да направам квалитетна музика, нормално, бидејќи почнав да соработувам со Дарко Димитров и со луѓе од Србија и со IDG. И некако сакав да веќе тоа биде на некој друг левел. И секогаш кога ќе бара за настап, поготово кога ме немаше еден период, дури Инстаграмот ми беше исклучен, и ме барале за настап, и ме барале. Се појавив на еден настап пред два месеци, бидејќи бев тука, повторно со диджеј, но пред да направам онака како што планирам, нема да се вратам онака тотално во фул, да закажам настап и се, затоа што мислам дека треба некој апгрейд да се направи. Две години со Буно го истуркавме тоа, дури после нас се појавија некои кои што го следеа тој пример. Така да мислам дека треба секогаш да си иновативен. Кога планираш да им се вратиш на настапите? Па пред се сакам да се вратам во студија. Сакам да отидам до нашиот најдобар Дарко Димитров, затоа што баш пред некој ден слушав една песна која што пред година дена ја започнавме, сакам да ја завршам таа песна, да направам неколку работи кои што не смам да ги откривам, затоа што тука што и да кажеш и направиш, тоа брзо некој ќе го украде. Така да ќе биде сигурно, ќе биде во правиот момент. Тоа е да последна песна и ти работеше Дарко Димитров, ама што се деси со песната? Песната искочи, спот снимаше, го нема спотот. Што се случи? Да, тоа ме прашуваат често, и често ме прашуваат затоа што таа песна им се допадна на многу луѓе што ја слушна. Излезе нели само аудио. Поради тоа што видео продукцијата која што ја снимаше заедно со IDJ нешто не се вклопија како што треба и не сакав да ја силам работата, така да секој си дојде на своја. Значи можеме само аудио да ја слушам. А може би и ќе излезе спот, но ќе биде снимен со некоја друга продукција. Ти важиш за една која што сака да чепни од српскиот пазар. Дали се уште имаш апетити за таа сцена или сакаш да се фокусираш на нашата? Јас сум македонка и не можам од тоа да избегам, и не би сакала никогаш да се преселам, и тоа ми го нудат и дојде ваму и работи и со нас и сето тоа, затоа што пред се сум македонка и јас сум се гордам на вистина со тоа, предходни со мисови, со титули, сегата со музиката. Добивам повици често, баш пред некој време ме контактираше Ѓорѓо Давид. Ивана Петерски има спомната за мене и ме праша зашто ти до сега се немаш пријавено во ниту едно талент шоу, затоа што ти си родена за тоа. Јас реков, ја навистина не сум почувствувала амбиција да се надпреварувам на шоу, и ми рече мораш тоа обавезно да го направиш, затоа што многу луѓе тука кои што слушнаа за тебе, неставно го очекуваат тоа од тебе, и мислиме дека си една од Македонија која што може да постигне ново. Дали планираш да се пријавиш? Може би ти има фатено мајата, па може и ќе победиш? Па, ќе видиме на следна сезона, сега за сега не. Имаш една повод во ствари. Те прашав за песната. Периодот сега кружат разни информации. Дека си бремена, дека дечко ти не ти дава да настапуваш. Што се ова е вистина? Сите што видов дека да снимам, сите рекоа, праша каков пол е бебето. Дали е трудна, дали не е трудна. Ставаш слики, бришеш слики, едно време ги тргна сликите со дечкот. Никога ништо нема јасно. Не, некогаш кога ќе се искарам, јас да не ги избришам сликите и да го изнервирам. Но не, стојат неколку од фотографии наши заеднички. Неколку ги тргнав затоа што профилот ми постана некако љубовен профил. И некако сакам да и доста се коментира, и некако тоа ми прави доста стрес, некако знаеш, кога луѓето гледаат некоја среќа, некако сакаат да ја уништуваат и постојано негативна енергија, некако сакам тоа се зачувам за повеќе за себе, како што го чувам моментите нели со син ми, со моите дома, така некако и со него сакам малку сега тоа да го ставам, да биде само за мене, и мета неколку фотографи чисто да знаат дека сум зафатена. Инако сега ќе се фокусирам на фотосесии, бидејќи стварно давно се немам сликано, и мислам дека така е најдобро. Значи не се трудно да им откриеме? За гледачите, близнаци се. Не знам кај ги криеш.
Се јаме YouTube коментари. Издвоив неколку. Првиот е ни смисла за хумор, ни ништо нема, во неа ова беше под некој интервју коментиран. Како го коментираш ти ова? Тоа што некој кажа дека немам смисла за хумор. И дека немаш ништо во тебе. Сега не знам што мисли дека немаш ништо во тебе, ама... Па, што ма таа особа влегла и го искоментирала, тоа че гледно сака да го има сето тоа што го гледа во мене. Така да... Сметаш ли дека луѓето многу се взимаат за право да ги коментираат јавните личности? Пошто по секој негов пост има лоши коментари. Зошто луѓето го прават тоа, не ја знаат вистинската страна на тој изведувач ли што е познат? А искрено, сега може, кога бираш да си јавна личност, исто и ти си јавна личност, мора да си подложен на секаков коментар. Дали од љубомора, дали нешто има вистина, тоа с нели, го знаеме сите меѓу себе, но едноставно секоја професија си има негативни и позитивни страни, негативните дека секој може да каже за тебе било што, но најбитно е да кога ќе се симнеш од бината или кога ќе ги исклучиме камерите, тогаш да се види каков човек си, а не да се представуваш на пред камерите, мир во светот и сите се сакаме, ако ќе се симнеш од бина, да не коментирам. После има, а обеќаваше сјајна кариера, хитови и на крај ништо. Очигледно тоа го очекуваат од мене, така да ќе го добијат, нека не се грижат. Кристина, копи пейс ја копирате од Дора Джакверович со стайлинг и со се. Уф, имаше дури пред... Ова е милион пати. Да, имаше дури, не знам зашто им нешто им наликувам веројатно на неа, но мене тоа не ми смета затоа што убава девојка и успешна. Дури имаше еднаш како тоа го кажа, јас ставив стори каде што имаше каде што јас носам една креација, после месец дена ја носеше она и тоа дури излезе на портали, така да можеби само не се исти вкусовите, ништо тоа не значи и не копирам никога, мислам дека никога не може да скопира според мене. Се имам Инстаграм прашање. Зошто рекламира бутици со ефтина гардероба? Ух, тоа го зборува и за... Еве, ќе ги спомнеме Зелија, со кој што кога почнувавме, на вистина, онака, и баш беа тие коментари, но тогаш ја форсирав 2 години, значи и на настап, и на настани, на појавување, и да Зелија. Некако направивме еден таков бренд, да гледам сега сите јавни личности од таму купуваат, нарачуваат и мене ми е исклучително драго што ета направив еден бренд од интернет страница и тоа не е само таа страница, туку се и други, но ета се менуваат сега со некои други и затоа што мислам дека секој заслужува шанса и обликата не го чини човекот. Колку е тешко да се балансира помеѓу мајчинство и јавна професија? Па тоа не значи ништо. Мислам дека најбитно е да си човек и најбитно да твоите постапки не го загрозат твоето дете утре, да твоето дете не се срами од тебе еден ден, да не направиш нешто што кое што утре детето ќе каже како си можела ова да го направиш. Мојот син има и татко и мајка кој што се во јавниот свет и мислам дека и апсолутно за тоа свесен затоа што и во училиште нели постојано им спомнуваат и децата знаат да се стикаат со мене и се радуваат кога ќе ме видат и на родителска и како и да е и он некако се горде што мајка му ја неколку пати го имам прашувал ти сакаш ли мајка ти да пее да да сакам и да пееш и да ме гледа на телевизија он обожава. Како го прифаќа незиниот син, незиниот партнер? Па мојот син, мислам, нели, треба да помине нели доста време за да си го познаеш детето со партнерот. Ништо конкретно не треба да знае, но детето дека нели не дојде време за да дојде тоа до брак. Така да моето дете се живее едно безгрижно и сретно детство и го чувам на страна од сите други работи. За крај што ги им порачаш на гледачите? Па за крај ќе им порачам да повеќе ширате љубов, да а не мржња и да поддржат секој што било што се обидува да направи во животот. Се надевам дека сега нема да те снема, дека ќе бидеш тука, дека ќе работиш. Ти посакувам многу среќа со настапите и те чекаме повторно. Ти благодарам на поканата и се надевам дека ќе се видиме повторно со некои нови проекти. Хвала ти многу.